Именно ние го побарахме господинот Марковски или полковникот Марковски за разговор по повод назначувањето на еден од командантите на тогашната терористичка групација, воена групација која нападна Република Македонија во 2001 година. А еден од командантите Форина на 116-та бригада беше сегашниот министер за народна одбрана на Република Македонија, господинот Талат Џафери. Затоа ќе поразговараме со господинот Благоја Марковски. Господине Марковски, добро утро. Добро утро, поздрав до вас, поздрав до вашите слушатели и поздрав до сите македонци кои се наоѓаат на овие радиобранови ова утро во Македонија, односно ова попладне во Австралија. Најнапред ви благодариме за што се одзвавте нашата покана да бидите присутни на македонската радио програма во Мелбурн. Вие сте доктор на воено-политички науки подолги години, подолго време. Меѓутоа, исто така, долги години бевте во армијата на Република Македонија, а исто така во тоа време често пати дававте и информации, интервјуа од теренот за оваа иста македонска радио програма како портпарол на армијата на Република Македонија во текот на војната 2001 година, кога, како што реков, воена групација терористи на УЧК од Косово или од други страни го загрозија идентитетот и суверенитетот на Република Македонија, каде што Република Македонија загуби околу 100 војници и полицајци, па и некои цивили. Господин Марковски, деновиве назначен беше за министер за одбрана токму еден од командантите на таја УЧК, тогаш со име Форина, а сега со име Талат Џафери. Неговото назначување во македонската јавност предизвика жестоки реакции и нервози, затоа што тој беше еден, односно бил, како што тврдат луѓето од теренот или сведоците, бил еден од лицата кој командувал лично за извршување на тие злосторства во Република Македонија. Меѓутоа, од друга страна пак, премиерот Никола Груевски еве јавно кажа вчера дека додека тој е премиер на Република Македонија, Министерството за одбрана се наоѓа под негова контрола, односно Македонија е сигурна и така натаму и така натаму. Од ваша гледна точка, односно бидејќи вие ги познавате воените проблеми. А исто така вас ве слушав и ве гледав на телевизија во дебатата со Абеден Зимбери и уште така уште еден командант на поранешна УЧК, каде што дебатиравте дали Министерството за одбрана сега требаше да падне во рацете на еден од поранешните команданти. Кој е во право? Дали премиерот е во право што го назначи Талат Џафери да биде начело на Министерството за одбрана на Република Македонија? И колку е значаен овој ресор за независноста на Република Македонија, македонскиот народ и малцинствата кои живеат во нејзе? Значи, прво треба да се војде од фактот дека во Република Македонија, согласно Уставот и законските одредби, секој граѓанин на Република Македонија, секој државјанин на Република Македонија има право да биде биран и да бира. Во тој контекст, од тој законски и уставен аспект, нема никакво ограничување ни Талат Џафери да биде предложен и да биде избран за министер за одбрана. Меѓутоа, очигледно, сето ова што се случи со неговото предлагање од страна на премиерот и изборот од страна на собранието за министер за одбрана, предизвика лавина незадоволства кај граѓаните во Република Македонија од еден единствен аспект што станува збор за контрадикторна личност, не затоа што е тој албанец, туку пред се и на се заради неговите квалитети и како човек и како учесник во воените настани од 2001 година. Јас сакам да подсетам дека Талат Џафери
prvo беше pripadnik na poranešnja Jugoslovenska narodna armija. To je tamo dao zakletva, no neposredno po predraspadot na Jugoslovenska država, Talat Džaferi dezertiraše od ta Jugoslovenska narodna armija. Talat Džaferi podosno je prihvaten vo armijata na Republika Makedonija i tuka ima isto taka dadeno zakletva, no isto taka Talat Džaferi dezertiraše i od armijata na Republika Makedonija togaš koga on почувствува дека може би може нешто повеќе да заработи на другата страна, значи се постави наспроти војниците со кои и старешините на армијата на Република Македонија со кои, да така кажеме, го делеше лебот до тие денови во 2001 година. Тој беше припадник на армијата на Република Македонија во Тетовската касарна, а треба да имаме во предвид дека баш на 28. април од оваа касарна тргна и кај веќе беа пресретнати во заседа и животот им беше одземен на 8 на припадници на армијата на Република Македонија и на полицијата на Република Македонија. Подоцна Талат Џафери, кога се одметна од армијата на Република Македонија и пристапи кон паравоените вооружени структури на албанските екстремисти, делуваше во регионот на Гостивар и север, западно од Гостивар, каде што или раководеше, или пак директно преземаше воени борбени дејства, а како последица на тоа имавме еден погинат војник од резервниот состав на армијата и неколку повредени. И сето тоа, кога ќе се има во предвид, на вистина може да се каже дека станува збор за една контрадикторна личност, личност која со ниједен свој квалитет не може прво да придонесе за создавање на доверба меѓу структурите во Министерството за одбрана и во армијата на Република Македонија, и од тој аспект тој на вистина не може да биде пожелна личност за министер за одбрана. Ако тогаш е таква состојбата, зошто сосема спротивно направи премиерот на Република Македонија? Предпоставките одат до таму дека може би премиерот бил притиснат во конкретно актуелната ситуација, политичка ситуација во Република Македонија од својот коалицијски партнер, да го прифати по секоја цена Талат Џафери како кандидат и да го предложи за министер за одбрана, водејќи се од идејата дека Дуи во оваа актуелна ситуација го предлага Талат Џафери, имајќи го во предвид сето она што претходно го реков, заради добивање на дневно политички поени или заради добивање поени во ова во овие предизборни активности за локалните избори во Република Македонија, и на тој начин си ја подигнува цената во однос на директниот свој конкурент ДПА. Меѓутоа, со самото тоа што Дуи си ја подигнува својата цена, автоматски цената на ВМРО-ДПМНЕ, на главниот коалицијски партнер со Дуи во поделбата на власта во Република Македонија во моментов, мораше да размислува дека ќе изгуби таа, колку Дуи си ја подигнува цената, толку ВМРО-ДПМНЕ ќе ја изгуби цената во смисла на политичкиот надпревар со организираната опозиција во Република Македонија. И тоа е тоа што може да биде дадено како објаснување зошто и покрај сето тоа премиерот Груевски го прифати. Веројатно неговите пресметки беа дека многу помалку ќе има штета за ВМРО-ДПМНЕ отколку што ќе има корист за Дуи. Одбраната на премиерот Никола Груевски сега во јавноста е дека порано бил Талат Џафери заменик министер за одбрана.
Можете ли за слушателите да дадете споредба на работно место заменик министер за одбрана и министер за одбрана? Кои се ингеренциите на едната позиција, а кои на другата? Да, и овде поборниците на одбраната, да кажам, на поставувањето на Талат Џафери за министер за одбрана, многу често се повикуваат на тоа дека во 2004 година, кога на власт беа Социјалдемократскиот сојуз со коалицијски партнер ДУИ, го поставија Талат Џафери за заменик министер за одбрана и дека, ете, тогаш е пробиен ледот, да така кажам, со поставување на разни команданти од тие терористички групации од 2001 година на функции во било кои структури во власта во Република Македонија и дека сега како нормален след би можело тоа да продолжува во еден континуитет, односно да тие унапредуваат од заменици во министри. Меѓутоа треба да се има јасна дистинција што е министер, што е заменик министер. Во конкретниот случај, министерот за одбрана на Република Македонија има со законот за одбрана негде преку 50, или да бидам прецизен, 51 точно дефинирани ингеренции и многу битни, многу суштински. Од, да тргнеме од донесувањето на стратегијата за одбрана, донесувањето на планот за одбрана на Република Македонија, учеството во изградбата на севкупниот систем на одбрана на Република Македонија и така натаму, и така натаму. Значи, многу, би рекол, суптилни дејности кои министерот за одбрана ги планира и реализира, а во однос на него, заменикот министер извршува задачи кои немаат, да кажам, или не можат, не морат да имаат директна врска со овие ингеренции што министерот ги планира и реализира, и од друга страна што министерот за одбрана некои од своите ингеренции не само што не мора да му ги пренесе на заменик министерот, туку може и да му ги ограничи со внатрешни акти, подзаконски акти во министерството за одбрана. Од тука не може да се споредува функцијата заменик министер и не може во паралела да се става со функцијата министер за одбрана. Тогаш, која е гаранцијата што ја дава премиерот Никола Груевски дека Република Македонија е во сигурни раце, иако Талат Џафери е министер за одбрана, кој спрема она што можевме да видиме на телевизиите во неговата биографија во Собранијето на Република Македонија, изоставена беше неговата активност за време на војната. Не беше прикажан како дезертер на армијата на Република Македонија. Две работи. Трета работа на неговата промоција или инаугурација, ако сакаме да ја наречиме, за министер за одбрана. Тој се обрати на албански јазик, на крајот не го прочита она што треба да биде прочитано и што мора да живее Република Македонија. Нели се тоа првите знаци на непослушност? Потоа, наместо да зборува за стратегијата на армијата на Република Македонија, веднаш неговиот говор беше префрлен на етничката застапеност во војската. Значи ли ќе прават мултикултурна армија или ќе прават армија која ќе биде способна да го брани суверенитетот и независноста на државата? Вие добро сте забележале и јас секогаш и поаѓам така, па и во овие мои аналитички настапи деновиве во Република Македонија и во јавноста и во разговорите со медиумите, јас поаѓам од тоа дека онај првиот говор кој се искажува или се застапува за време на приемот на должноста, всушност ја трасира политиката или ги дава основните насоки на политиката која определена личност ќе води во на тамошната негова работа и активност, во конкретниот случај тоа
se odnesele i na Talat Džaferi za ministerstvo to za odbrana. Toj si postavi za cel nekoliko fakti. Prvo, deka armijata na Republika Makedonija, odnosno sistemo za odbrana, će raboti tako da go vnese vo NATO strukturite i to je vo red. Jedna floskula koja su godine nanazad se upotrebuva i koja sosem mu je na mestu. Međutom, već je site drugi naredni iskazi se mnogo kontradiktorni i mnogo sporni. To je se iskaža deka armijata na Republika Makedonija će ja napraviti takva da bide refleksija na site zbidnuvanje, odnosno će bide refleksija na državata, a to podrazbira deka ta treba da gi refleksira ili da gi preslikuva site oni je nastani što se slučuva dvo državata. Pa ja sam i vojna vojden moj nastav i jasno mu isprati poraka na minister od Talat Džaferi da ne se obiduva, bideći ne je to dobro. Со оглед на состојбите во Република Македонија, значи во државата Македонија, каде што на вистина имаме и неединство, каде што имаме и беда и сиромаштија, каде што имаме проблеми во социјалната сфера, значи еден сијасет проблеми со кои се соочуваат граѓаните на Република Македонија, ако Талат Џафери ги префрли истите во армијата, тогаш навистина од армијата ќе направиме една социјална структура на незадоволници, на сиромашни и така натаму. Но јас мислам дека тој во прв план мислеше всушност ова што вие го потенциравте, дека нему најбитно ќе му биде да го преслика, да ја преслика бројната состојба на граѓаните во државата со процентот на бројната состојба на припадниците во армијата, односно дека тој во основа со неговото доаѓање ја застапува идејата да ја направи армијата со толку проценти застапеност на албанското на албанската етничка заедница, колку што според статистиките се покажува дека албанци во Република Македонија има околу 25%. Значи, тоа не може да биде основна негова идеја, водилка, како треба да ја развива армијата и со што, всушност, како основна задача треба да се занимава. Многу е исто така спорна и неговата втора теза, дека он ќе работи на тоа да има мултиетничко помирување внатре во армијата. Армијата на Република Македонија е засебна институција и посебна обштествена структура, каде што до сега, од формирањето на армијата, па до ден денес, ни сите активности кои ги реализира, како на внатрешен план, така и на меѓународен план, армијата делува како единствено ткиво и во прв план се поставуваат задачите на најпрофесионален начин да се создаде однос и реализација кон истите тие задачи. И од тука апсолутно е непотребно да се внесуваат некои нови проблеми во армијата на Република Македонија за да доаѓаме до некаква ситуација и потреба за меѓуетничка толеранција и помирување. И она што е многу битно, што на почетокот на вашето прашање го поставивте, колку Талат Џафери може да биде од доверба и колку во таа насока он може да го развива системот за одбрана како специфичен систем во секоја земја, па според тоа и во Република Македонија. Јас би сакал да верувам дека Талат Џафери се променил, дека Талат Џафери сега е лојален, потполно лојален граѓанин на Република Македонија и дека он е подготвен да действува во насока на развојот на системот за одбрана на Република Македонија, но ако се имаат сите овие квалификативи за кои зборувавме, а кои ги поседувал и ги покажал Талат Џафери во минатиот период, не ни дава за право дека тој се престртел за 360 степени и сега се насочил кон
razvojot na Republika Makedonija na najopšto nivo, a posebno u ovoj konkreten slučaj i na razvojot na odbranata na Republika Makedonija. Ne znam, vreme se će pokaže pred nas, no mnogo je bitno što ta nedoverba što je imat građanite i što masovno je iskažuvat ni svojite protesti denovive vo, pred sve vo Skopje, ta nedoverba tle i je mnogo izrazena i vnatre vo Ministerstvo za odbrana i vo armijskata sredina i otuka Tala Džaferi faktički ja započna svojata funkcija kako ministar za odbrana so jedno silno izrazeno breme na дезертер кон кого не може да се изгради доверба или кон кого најголемиот број припадници на армијата на Република Македонија, припадници и вработени во Министерството за одбрана и граѓаните на Република Македонија изразуваат недоверба дека тој на вистина може да направи нешто многу позитивно. А кога е притиснат било кој човек кој извршува било која задача од недовербата на својата средина каде што он делува, тој навистина не може да постигне резултати. Па и од тој аспект мислам дека е несречно и погрешно поставувањето на Тала Џафери за министер за одбрана. Премиерот Никола Груевски секако можеше да назначи албанец по потекло од Дуи, меѓутоа да не биде еден од командантите. Но несреќата да биде поголема, накратко само ќе ве прашам, бидејќи и времето ни одмина, завчера премиерот Никола Груевски генералот Стојанче Ангелов го нарече така наречен генерал. Со тоа се деградира, нели се деградира моралот, воениот морал, одбранбениот морал кај армијата на Република Македонија, кај полицијата, затоа што токму тој генерал Стојанче Ангелов во војната беше ранет 2001 година, а сега е наречен така наречен. До каде ќе одат овие вакви наши споредувања, односно зошто бранителите да се толку деградирани, да нема закон за нив, а пак командантите поранешни да се амнестираат од сите злосторства, да бидат во собрание, да бидат политичари па и да бидат на високи места во Република Македонија, додека за возврат наш од Република Македонија тие кои учествуваа во војната се уште се во затвор, еве го на пример Тарчуловски во затвор, Любе Бошковски е во затвор, а сега и имаме така наречен Стојанче. За жал да, вие сте потполно во право во вашата констатација за овој случај. Тоа веројатно произлегува од фактот што генералот Стојанче започна една активност со своите структури за поведување иницијатива за распишување референдум во врска со поставувањето на Тала Џафери, односно во смисла на тоа дали командантите или учесниците во конфликтот во 2001 година кои ги окрвавија своите раце или пак на индиректен начин учествувале во погибијата на бранителите на Република Македонија можат да бидат бирани и кандидирани и бирани за министерски функции, посебно во одбраната и во Министерството за внатрешни работи. И веројатно имајќи еден силен одек во Република Македонија, меѓу граѓаните во Република Македонија, веројатно од тој аспект премиерот се најде во една ситуација да не може да го оправда предлагањето и изборот на Тала Џафери за министер за одбрана. Во секој случај непримерен би рекол е односот на премиерот во конкретниот случај кон генералот Стојанче, бидејќи треба да се има во предвид што се генерал Стојанче има направено во текот на 2001 година и како тој понатаму после 2001 година се залагаше и бореше да се остварат правата на бранителите кои им следува и кои треба да бидат проширени со
законот за правата на браниталите кој беше усвоен 2002 година, а сега истиот овој премиер со негова надградба сакаше повторно да го стави, но очигледно во политички цели ваквиот закон кој е ни до ден денес не е усвоен. Има една друга работа на која генерал Стојанче укажуваше, а тоа е дека во некои документи се споменува дека оваа влада прифатила правата на екстремните терористички групации, односно припадниците на овие екстремни терористички групации, или како тие сака да се наречат, ветераните на она, треба да бидат изеначени нивните права со правата на бранителите, каде што пак наидува на негодување и неприфаќање од најголемиот број граѓани на Република Македонија. И ако се има во предвид дека од една страна не се решаваат проблемите на бранителите, од друга страна се појавуваат и вакви иницијативи, па дури и ветување од страна на актуелната македонска власт кон Европската унија дека проблемите со ветераните на она ќе бидат паралелно решени и подеднакво решени со проблемите на бранителите, доведува до една непријатна ситуација каде што на некој начин се испраќа порака: ако вие не сте задоволни, земете пушка во раце и пукајте во граѓаните на Република Македонија и ќе дојдете до функцијата министер, а вие пак кои треба да ја браните Република Македонија, немојте повеќе да ја браните, бидејќи ќе погинете, ќе постанете инвалид, а ние како Република Македонија нема ништо да ви помогнеме во тој случај. За жал, времето нас овде ни завршува. Господине Марковски, ви благодариме за воено-политичката анализа и министерското место за одбрана на Република Македонија, за кое стануваше збор само за министерот Талат Џафери. Благодарам што имав можност сете да искажам, за жал, не многу позитивни факти од Република Македонија, но ја се надевам дека еден ден ќе ни дојде паметот во глава и повеќе ќе му посветиме внимание на она што значи живот и решавање на проблемите на животот во Република Македонија на сметка на она што треба да го ставиме во втор план, а тоа се личните и партиски интереси. Ви благодариме, до слушање. Пријатно.